Добре, криптоентузијасти, денеска ќе го обработиме видеото за Aptos, веќе долговетено, конечно направено, со оглед на фактот дека тоа е последен од четирите коини од претходниот, да речам, момент кога имавме ваков тип на блок од 4 коини за кои што работиме соодветна анализа. Ова е дел од нашиот проект за 100 проекти по MarketCap, најдобрите проекти кои што ги обработуваме еден по еден, со цел да направиме датабаза каде што ќе може да имате основни податоци за тоа што се има во сите овие проекти, посебно за секој од нив, со тоа што верувам дека ова понатаму ќе помогне многу од оние кои што сакаат да почнат со инвестиција, со тоа што со завршување на истиот, значи станува збор за Aptos, АПТ, ќе почнеме од следното видео кога нели веќе работиме на овој проект со новите 4, а тоа се Интернет Computer, кој што има голема интерес, значи тоа ќе биде следниот после Aptos, па нормално Sandbox, Graph и NEAR протокол. Така да тоа е чисто за да имате прилика представа што уствари ово видео и каде истото може да го нели да го најдете. Со тоа што само уште еднаш би сакал да напоменам дека овие видеа како такви може да ги најдете кај нас на самиот канал во плейлистата која што е исклучиво за овој дел, а тоа е анализа на коини и токени. Значи овде ќе имаме веќе листа од околу 20 коини кои што ги направивме во практично оваа, да речам, целина, како голем проект кој што го работиме на каналот, каде што како што кажавме ги обработуваме најголемите и најдобрите моментално во целата сфера, а понатаму нормално ќе продолжиме и со останатите, со цел да имаме една сеопфатна слика за сите коини, токени кои што нели ги имаме моментално популарни во крипто секторот и да имате една попрецизна слика за секој од овие проекти посебно, со тоа што на некој начин и може да научите како да го направите вие истото. Како што знаете и сами, ја користиме оваа листа на практично делови од блокчейнот кои што ги истражуваме, односно различни, да речам, карактеристики на самиот блокчейн кои што треба да ни покажат каков е овој проект и каква иднина има истиот, нормално во однос на она што моментално го знаеме. Така да, нормално ќе ги одговориме овие прашања како и секогаш и чисто да знаете како функционира работата во однос на практично правење и истражување за еден кој. Но нормално, ако сте гледале наши видеа предходно, знаете како ова се прави, ако не, нормално имате голем материјал во оваа плейлиста. Евака се. Прво, нормално апликација и практична примена на коинот, затоа за кој истиот се користи, дали има други проекти кои му се конкуренција и дали има апликации од реалниот свет кои може да го заменат. Значи вака, самиот Aptos представува Layer 1 солуција, која што е исто така смарт контракт компатабилна, односно може да се гради на истата. Истата има свој коин, Aptos, и блокчейнот кој што го користи е POS. Ке објасниме се во детали. Ова е нивната основна страна која што искрено нема многу, да речам, материјал, се што имаше од неа најдов, некои ситни работи, но ќе ви го покажеме тоа, нели, дел за дел. Е сега самиот Aptos се наоѓа во категоријата на смарт контракти, каде што можеме да видиме дека се наоѓа на 17 место по големина во однос на MarketCap, има 1,6 билиони. Со тоа што генерално MarketCap воопште не е голем, значи има доста простор за растење, така речено, и гледаме дека се наоѓа помеѓу доста проминентни, да речам, проекти, значи ICP, Hedera, NEAR, протокол, VeChain, Algorand, што значи дека нели генерално според прикупен кеш се добри. Со тоа што самите посеби ќе разговараме малку повеќе за токеномијата малку подосна, но сега нели да почнеме генерално за тоа каде се наоѓа и што е поентата. Значи главно Aptos е практично конкурент на Solana. Значи нивната идеја е брзина на блокчейнот, со тоа што има, да речем, некои позитивни тајни кои што нели сега ќе ги откриеме. Првенствено Aptos самиот по себе потекнува од Diem. Знаете, сами Diem требаше да биде стейблкоин кој што го развиваше Facebook, односно Meta, кој што не успеа да се пробие, затоа поради, нели, беше буквално забранет од Конгрес и поради истата ситуација нормално истиот пропадна. Со тоа што сето она што е развиено во самиот Diem, значи се што беше направено од овој тим, е практично поделено на овие два проекти, а тоа се Aptos и Sui. Тоа се и самите луѓе, односно девелоперите кои што ги развиваат овие два проекти, потекнуваат од Diem. И сега, замислете вие уствари колку Мета може да обезбеди пари за развој на овој блокчейн. Така да, затоа и ќе видиме еден компонент кој што го има од самиот Diem, кој што моментално го користат и едната и другата структура, и Sui и Aptos, кој што е, така речено, очигледно е тајна, значи не е јавно како истиот се користи моментално, но е нешто што останатите, да речем, проекти го немаат и е предност на Aptos. тоа што во однос на самиот блокчейн, значи главната цел на Aptos е уствари развивање како layer 1 солуција која што е многу подобра од нормално биткоин, која што е, нели, знаете и сами, прва генерација на блокчейн, додека втората генерација која што веќе развива и смарт контракти е Ethereum. Нормално практично самиот Aptos спаѓа во трета генерација која што е, нели, вклучителна на Solana, на ADA, на Polkadot и останатите, кои што представуваат Layer 1 солуции, со тоа што истите се толку добро направени што немаат потреба од Layer 2 солуции, како што е ситуацијата со Ethereum, каде што истиот користи, нели, Layer 2 солуции од типот на Polygon, за да може истиот, нели, да функционира и оптимизм, например. Додека во оваа ситуација, значи, самиот Aptos, како што кажавме, како и Solana, како и останатите, има направено соодветна структура која што му дозволува да функционира во однос на оние трифектата, практично сигурност, scalability и брзина, да на некој начин ги остварува првенствено сите овие потребни квалитети на еден блокчейн, без при тоа да мора да интегрира Layer 2 солуции. Така да, во оваа ситуација, главната работа која што Aptos ја има, исто така и Solana, нормално, а ја немаат останатите блокчейни, е практично нивната паралелна екзекуција. Со тоа што и Sui го има истото, значи Sui е паралелен проект кој што потекнува исто така од Diem. Но за него нема да разговараме моментално, ќе разговараме за Aptos. Идејата е дека значи моментално Aptos самиот по себе се нарекува Solana Killer. Идејата е дека ќе успее да го пробие моментално успехот на Solana и по број на корисници и по брзина на трансакции. Значи тоа е главната цел која што се обидува да ја воспостави Aptos, со тоа што моментално еден од главните квалитети кои што го има е оваа паралелна екзекуција. Односно, за разлика од основни блокчейни кои што работат, нели, секоја трансакција мора да биде, тоест секој блок мора да биде запишен пред да може да се почне со нов блок. Во оваа ситуација имате паралелно запишување на повеќе блокови од типот на самиот Aptos дозволува практично сите овие блокови да се процесираат, а подосна да се потврдат, затоа што знаете и сами дека секој блок треба да биде потврден и запишен во сите нодови во исто време, така функционира самиот POS, па за потоа да се почне нов блок. Во оваа ситуација, че вие прво го запишувате, а потоа нодовите постепено го проверуваат. Сега нема да навлегуваме толку многу во детали, затоа што тоа не е толку битно за нас, посебно со оглед на фактот дека поголемиот дел луѓето кои што гледаат нашиот канал не се толку технички спремни, вклучувајќи ме и мене, но идејата е дека практично има паралелен систем исто како Solana, кој што ја прави оваа паралелна екзекуција. Че тоа е многу битно затоа што тоа го забрзува. Со тоа што ваквото забрзување на некој начин е многу подобро од, да речем, втората генерација на смарт контракти, како што е остацијава Ethereum, баш поради таа паралелна екзекуција. Е сега овдека, значи, на некој начин основната разлика е тоа што Solana практично прави оваа паралелна екзекуција на секој индивидуален нод, додека за разлика од тоа Aptos го прави тоа преку целата мрежа. Е сега, значи како што кажеме, ова е чисто за да видите дека и самата дефиниција според Google е тоа, односно наместо традиционалните блокчейни кои што постепено ги запишуваат блок по блок, Aptos тоа го прави на повеќе трансакции во исто време, односно пишува повеќе блокови во исто време и на тој начин многу повеќе ја забрзува практично работата на самиот блокчейн. Е сега овдека исто така малку повеќе е објаснето во однос на разликата помеѓу Solana и Aptos, со тоа што вели дека на Solana ваквите паралелни екзекуции се направени со соодветен распоред, кога, нели, да бидат верификувани, додека за разлика од тоа, сега овдека малку и мене не ми е јасно, значи dependencies are automatically estimated and managed on the fly, so the transaction can be scheduled and executed in parallel optimistically. Значи, пак, на некој начин, овдека стварно не се разбирам доволно за да можам да кажам дека овој дел точно го разбирам, но има некоја основна фундаментална разлика помеѓу Solana и Aptos во однос на тоа како ги екзекутираат, значи, паралелните екзекуции, паралелно запишување, со тоа што би напоменал, ако некој од оние кои што го гледаат нашиот канал имаат соодветни познавања и можат ова да го објаснат, би ве замолил да го објасните со еден коментар под самото видео, затоа што за жал не сум доволно стручно спремен за да можам ова да го објаснам и не би сакал да тропам глупости, затоа и го оставам на луѓето кои што се малку повеќе, нели, спремни во оваа сфера. Е сега, во однос на самиот консензус механизам, знаеме дека е POS, односно Proof of Stake, со тоа што истиот поседува, значи овој дел кој што на пример е доста позитивен за него, пак ќе напоменам, замислете колку пари може Diem, односно Meta, да финансира во еден проект што истото и го направи, значи Diem требаше да биде глобален проект за stablecoin, кој што ќе се користи на Facebook и останатите платформи како Instagram, кој што се дел од Мета нормално. Со тоа што по неговото распајање, практично овие два, Aptos и Sui, ги превземаат позитивните бенефити од овој развој. Односно, истите посетуваат така наречено консензус механизам наречен блок STM, кој што исто така и е познат под Diem BFT четврта верзија, со тоа што значи ова е на некој начин соодветен security механизам кој што го обезбедува блокченот. За жал, како исто функционира е тајна, со оглед на фактот дека ова е развиено и приватен, нели, практично програмски дел кој што е поседуван директно од Aptos, затоа што е потекнува од Diem. Значи тоа е една од позитивните работи, да потекнувате од вака голем проект кој што пропадна поради, нели, X причини, е доста добра работа со оглед на фактот дека може да ги искористите технологиите кои што ги развивал за себе во ваша корист. Со тоа што, значи, до сега се кажува дека ваквиот посебен тип на блок STM е, значи, како што може видите, е практично тајна, но истиот дозволува многу ефикасно мултитрединг, односно ова што го кажуваме за паралелната екзекуција, ја прави самиот блок STM. Како и да е, значи ова е некоја нивна тајна која што моментално го прави Aptos да биде доста ефективен, и тоа зборуваме за 160 трансакции во секунд ефективен, иако ова досега не е практично докажано. Значи во теорија истиот може да достигне 160.000 трансакции во секунд поради оваа машина, да речеме, нели, дел од програмскиот јазик. Е сега, значи двата, да некој начин, основоположници на овој проект се Mo Shaikh и Avery Ching, со тоа што Mo Shaikh е еден од, значи, во 2022 година во декември, кога се одржа значи WEF, Светскиот економски форум, Mo Shaikh беше еден од говорниците на истиот, така да ова е пак на некој начин позитивна работа, што значи дека има така речено поддршка од светската елита, иако официјално не можев да најдам. Значи со сигурност го најдов Mo Shaikh како еден од говорниците на светскиот економски форум. Како што можеме да видиме, Aptos практично се обидува да го превземе што може повеќе оригиналниот дизајн на Diem, затоа што пак ќе кажам, значи ако имате вие мултибилионерска компанија која што развива одреден проект и може да ги превземете работите од истиот, зошто не? Тоа да го разбирам комплетно. Е сега, utilizes POS consensus and employs parallelization to scale horizontally. Че ова е делот со практично запишување на во исто време повеќе блокови, но повторно, како што кажав, не го разбирам долго да можам да ви го објаснам, битно е дека го има и тоа ги прави на некој начин уникатно. Е сега, споредбено со други чейнови, кои што можеме да ги видиме овдека, значи можеме да видиме дека според теснет, значи кога направиле теснет на оваа 160 трансакции во секунда, успеале да добијат максимална брзина од 4200 трансакции во секунда, со тоа што ова е дупло од она што успеала Solana до сега да го обезбеди нормално. Е сега, пак, значи има позитивни работи и ново, посебно со оглед на фактот дека нодовите се многу помали на Aptos за разлика од Solana, за тоа ќе поразговараме понатаму. Главната работа која што моментално се обидуваат да ја обезбедат е брзина на самиот блокчейн. Тоа е, да речем, значи знаете како дека секој од овие блокчейни има една главна, да речем, страна која што ја презентира на оние кои што се заинтересирани за користење на овој блокчейн. Како што кажавме, значи тоа е security, scalability и speed. Security, односно безбедноста на самиот блокчейн, кој што велат дека е многу добра поради користење на оваа блок STM, speed, односно брзината, која што на некој начин многу ретко имаме вака брзи блокчейни. Гледаме овдека на оваа листа се ставени ICP, кој што може да достигне 3000, Aptos 4200 и Solana 2000, со тоа што не знам зошто не е ставен Sui, со оглед на фактот дека и Sui е еден од оние најбрзи блокчейни во моментално во криптоиндустријата, и нормално на крајот е scalability, односно можноста истиот да се зголемува, односно колку може да поддржи трансакции, нови проекти и слично. Со тоа што во оваа ситуација, како што кажав, Aptos се преварува највеќе во полето на брзина и нормално се уште има време за ова да го докаже, значи истиот е доста нов, значи потекнува можеби една година, ќе поразговарам малку за тоа подоцна, со тоа што исто така finality, односно завршување на трансакцијата, значи подобар е од Solana, со оглед на фактот дека на Solana се потребни од 2 до 46 секунди за да биде целосно финализирано запишувањето на блокот, додека за разлика од тоа во Aptos се потребни само 1 секунда. Значи единствено гледаме дека Avalanche има подобра на некој начин подобар перформанс со 0,15, односно милисекунди, 15 милисекунди, со тоа што останатите, како што можеме да видиме, не се толку брзи како самиот Aptos. Значи, тоа е една од главните позитивни работи кои што ги има и на оваа карта практично и продолжува понатаму со нели, придобивање на нови на луѓе кои што би го користеле овој блокчейн. Е сега, значи, дали има апликација од реалниот свет, знаеме и сами дека за Layer 1 социите не постојат апликации од реалниот свет, додека други проекти веќе кажавме дека главните конкуренти на Aptos се е Solana. Во однос на roadmap, значи roadmap моментално имаме доста краток roadmap кој што сакам да ви го покажам моментално, само да видам каде го ставив. Да, значи самиот roadmap практично е се уште генерално нов со оглед на фактот дека истиот потекнува од почетокот на 2022 година, значи реков една година е стар самиот блокчейн, со тоа што истиот разви посебен јазик во кој што се пишува, а тоа е Move, кој што потекнува од Rust. Поразговараме малку за тоа во овој дел од roadmap, со тоа што, значи, му се приклучува уште претходната година Google, кој што е негов стратешки партнер, и гледаме дека моментално практично од претходната до оваа година се работи на воспоставување на Aptos и негово лансирање, со тоа што претходната година уште не се ни знаеше дека нели како ќе функционира и дали има соодветен токен. Сега моментално тоа не е познато. Е сега се очекува во четвртата четвртина, значи тоа е практично почетокот на 2023-та, моментално, така речено, да имаме нови како што можеме да видиме, next set of significant features. Со тоа што се уште немам најдено ништо ново, верувам дека ова е одложено, како што кажеме до сега многу пати, поради ситуацијата што се уште не сме во bull market. Верувам дека како ќе навлегуваме bull market, така и нови апдејти на roadmap-от на Aptos ќе се појавуваат. Сега за сега тоа е активниот roadmap, практично активниот roadmap до сега е да почне да функционира. Очигледно што моментално и се случува, е сега малку околу програмскиот јазик. Значи, Move, програмскиот јазик, уствари потекнува од Rust. Rust и Solidity се двата најпопуларни програмски јазици моментално во блокчейн индустријата. Со тоа што Move е усовршена верзија на Rust и како таков моментално Rust е познат од Solana и NEAR протокол, кои што се двата најголеми проекти кои што го користат. Со тоа што Rust, значи, во оваа ситуација надградбата на Move е тоа што нуди поголема сигурност. Сега пак, овдека доаѓаме до ситуација каде што препоставувам дека многу од програмерите ќе се побунат, значи не се разбирам доволно за да можам да кажам, ова е според она што успеав да го истражам. Идејата е дека моментално Move како нов јазик нуди некои security, да речем, опции кои што Rust не ги поседува. Но генерално Rust на вистина е еден од најпопуларните заедно со Solidity нормално, со тоа што една од главните позитивни работи е користењето на овој нов јазик во Aptos, но во исто време тоа е една кошница на Aptos, што истиот користи јазик кој што до сега не е доволно развиен и не постојат многу програмери кои што истиот го познаваат, односно девелопери, за да можат да се приклучат на самиот Aptos блокчейн. Значи, она беше истата ситуација како што и Ada го направи тоа. Значи, потребно е кога имате еден нов практично јазик, како што беше ситуацијата со Plutus, значи потребно беше буквално самите да обезбедат огромна поддршка и академија за луѓето кои што сакаат да научат практично да програмираат на овој јазик, пред истите да бидат способни да програмираат на овој јазик на самиот смарт контракт на Cardano. Истата ситуација и овдека, значи поентата е што нема доволно луѓе кои што се практично истренирани во Move со цел да можат истиот да го искористат за и да нели развиваат на Aptos. Тоа е една негативна работа која што препоставувам дека понатаму ќе се отстрани, но нели сега за сега работата е дека не постојат многу, значи најчесто станува збор за луѓе кои што претходно работеле на Solana и NEAR и поради недостатоците на Solana истите се префрлаат на Move и на Aptos со оглед на фактот дека јазикот е сличен и потекнува од истиот и многу е полесно за нив истиот да го научат. Е сега, гледаме, значи практично идејата на Move е дека има некои поединечни за мене на некој начин недоволно објаснет, затоа што и мене некој треба седнува да ми го објасни, за жал. Значи, идејата е дека ова се позитивни работи кои што Move ги воспоставува во однос на останатите програмски јазици, кои што јас искрено и да се обидам да ви ги објаснам, можам да ги преведам, но нема да бидат доволно соодветно објаснети, со цел да нели ви дадам некој соодветно знаење за ова, за жал, пак ќе напоменам ако некој од гледачите е програмски способен ова да ни го објасни, ќе ве замолам, значи како и првата во однос на паралелната екзекуција, така и втората во однос на Move јазикот и неговите предности, слободно поставете, да речем, порака, односно, значи, напишете слободно текст под самото видео, со цел да можеме да видиме што вие мислите во однос на ово, јас би сакал да знам нормално. Е сега, како што кажаме, значи два основни проекти кои што околиста Move се во оваа ситуација Aptos и Sui, значи двата, и Sui исто така окористи, со тоа што има некои основни разлики помеѓу нив. Sui се обидува да се развие повеќе како децентрализиран и permissionless, односно нели без дозвола, Layer 1, додека за разлика од тоа Aptos е многу пофокусиран на security и на брзина на трансакциите, а знаете дека најчесто кога се фокусирате на таа страна, децентрализираноста и scalability се намалува. Значи тоа е на некој начин овие два проекти се во спротивна насока од основниот Diem, од кај што истите потекнуваат, чисто да имате нели идеја како истите се развиваат понатаму. Е сега, тоа беше малку повеќе околу нивниот јазик. Значи зрелост на пазарот и активен roadmap. Активен roadmap го разговаравме, значи само пред да продолжиме на зрелост на пазарот би сакал да спомнам уште некои работи околу нодовите. Значи како се воспоставува нод на Aptos, ќе ви го оставам ова, че ова е туторијал, доколку некој од вас е заинтересиран да поседува нод на Aptos. И во исто време, значи само сакам да ги споредам, значи можеме да забележиме со тоа што можеме да ги споредиме нодовите на неколку различни практично проекти, да видиме нели која е предноста на тоа да се има нод на Aptos. Значи можеме да видиме во однос на тоа колку кор треба да биде самата матична. Значи на Algorand потребни се dual core, практично колку што може да видиме, со тоа што како оди нели надоле гледаме дека се повеќе и повеќе е потребно. Solana бара 12, значи нели голема разлика, со тоа што Aptos бара или минимум 2 до нели 4 практично. Со тоа што споредбено со останатите, значи Aptos е и доста добар, нели кога би гледале колку би биле потребни за Binance или Cosmos и Ethereum, нормално Polkadot и Solana, и не е толку лошо тоа што на Aptos може да се практично има нод и со dual core CPU. Потоа RAM потребни се 8 GB, значи моментално гледаме дека само Algorand и Avalanche потребни се помалку. Со тоа што останатите гледаме дека бара многу повеќе, Solana 128 гига рам, што значи дека таа е разликата на тоа нели што Aptos успева да постигне слично на она што моментално го има Solana со многу помали потребни практично квалификации на вашиот нод. Нормално и најбитниот дел е потребната меморија за уствари да имате нод, каде што за Aptos се потребни само 300 гигабајти, за разлика од тоа во Solana се потребни 2 тера. Гледаме дека останатите како Binance е 1, другите се нешто малку помалку, но како и да е, значи споредбено со останатите, гледаме дека Avalanche е апсолутен шампион и Algorand, но останатите гледаме дека Aptos е веднаш после овие два. Така да, генерално гледано за нод не е лошо воопште, со тоа што пак ќе напомена на крајот ќе го ставиме ова како линк до овој артикл, каде што може да најдете сите спецификации и како да направите нод на Aptos. Кога ќе зборуваме за нодови, значи ќе се надоврземе и на одредени вести кои што ги имаме моментално, значи кое што исто така битно во однос на вести на проектот, значи затоа и знаете дека не можеме секогаш да ги минеме поред овие точки, некогаш мораме малку да отидеме на страна со цел да можеме да ги објасниме овие работи соодветно во однос на тоа како доаѓа самата материја. Е сега, Aptos како што можеме да видиме уште по самиот по самиот roadmap, значи има направено партнерство со Google Cloud, каде што Google Cloud ќе дозволува практично да може да користите просторот на Google, наместо да ги имате овие 200 гига, кои што ви се потребни за практично 300, тоа е кои што ви се потребни како нели меморија за чување на основниот леджер, значи може да користите Google Cloud со цел да ги зачувате практично на нодот, нели леджерот на Aptos. Со тоа што дополнително Google ќе превземе неколку од нодовите, значи Google ќе работи на неколку од нодовите на Aptos и дополнително гледаме дека има вдлабочена соработка во однос на acceleration програм за Aptos, со тоа што Google практично внесува и пари и нели дел од своите ресурси со цел да се забрза развојот на овој проект. Значи кога Google ви е партнер е доста битна работа со тоа што најавени се хакатони, ова е уште од претходната година, значи пред само 7 месеци, а моментално гледаме дека хакатони, значи ова е моментално хакатонот кој што ќе се одржи за само неколку дена. Значи моментално Aptos ќе има хакатон од 5 до 7 јуни. 5-7 јуни, со тоа што истиот е во Холандија, затоа се нарекува да Hack Holland хакатон, каде што практично на овие хакатони се нуди, значи присуство на одредени девелопери со цел едноставно нели да работат на унапредување на овој блокчейн, значи да ги споредат досега завршените работи, да споредат нели не можам да кажам дека сум бил незнат од што се случува, но претпоставувам дека тоа е идејата. Идејата е развој на овој блокчейн и понатаму, односно размена на искуства во однос на користењето на истиот. Е сега, исто така една многу интересна вест, значи пред таа, да, ова ви сакам само да спомнам прво. Aptos, значи ова е во последно време, после TikTok, втора платформа од типот на TikTok е Chingari, која што за разлика од TikTok, која што е кинеска, ова е индиска, и моментално Aptos е значи блокчейнот, лејерован блокчейнот на самата апликација Chingari, со тоа што, значи само за објаснување, јас не сум ја видел искрено, но според одредени вести се најавува дека Chingari моментално е најбрзата пораст, значи социјална платформа во Индија моментално, со тоа што, значи се спомнуваат милиони, како што можеме да видиме, значи имаме 35 милиони активни јузери, 70 акаунт sign-ups, значи 70 милиони акаунти направени. Знаеме дека Индија е доста голем пазар. Идејата е дека наводно Aptos се обидува да помогне на овој компетитор на TikTok да го престаса, така да тоа е добро, значи и тоа не само што е блокчейн, туку истиот има и вложено во оваа компанија, односно Aptos има купено дел од самата компанија Chingari, чисто да го имате тоа предвид, затоа што ако се случи Chingari да се унапреди и да добиеме, зошто го велам ова? Значи кога имаме вакви поврзаности помеѓу компании, битно е да знаеме дека се поврзани, затоа што ако дојде Chingari, да пример видиме негде вест како Chingari го престригнал TikTok, автоматски може да очекувате дека во исто време и Aptos ќе добие на расна цена, затоа што двата се многу тесно поврзани еден со друг. И ова е најнова вест за Aptos, каде што моментално Aptos лансира Web3 игра на блокчейн, неговиот блокчейн нормално, која што ќе биде од популарниот филм Renfield, знаете и сами, тоа е уствари Nicolas Cage Дракула и Renfield е неговиот помошник, така да идејата е не знам како ќе изгледа, но ова е интересно што ваков тип на популарен филм развива игра на блокчейн технологија, што е доста битно, и Aptos ќе биде апликацијата на која што истата ќе биде развиена. Во однос на партнерства, значи партнерство едно и значено е тоа што го спомнавме со Google, значи јас други партнерства искрено не сум нашол, но со оглед на фактот дека Google е единствен партнер кој што е потребен, морам да кажам дека истиот е доста битен и е позитивен за Aptos. Гледаме дека Aptos како таков има доста апликации, значи ова е Aptos екосистемот, значи кога веќе станува збор за партнерство, нормално сакаме да објасниме и за самиот Aptos екосистем, кој што рековме дека е смарт контракт и гледаме дека има доста проекти на истиот. Значи гледате овде дека има уште 275 Aptos проекти, 6, 5, со тоа што овдека се оние кои што се лансирани, оние кои што се во тест фаза и оние кои што се на лаунчпад моментално, и нормално Aptos има и своја лаунчпад. Е сега, повторно, не познавам многу од овие проекти, ова се премногу мали проекти, но битно е дека ги има и дека Aptos моментално активно развива проекти на својот екосистем, затоа што нема поента да постои екосистем ако немате проекти на истиот. Така да тоа е во однос на партнерства. Дали има поврзано со судски или кривични случаи, е сега. Ова е многу битно. Зошто? Значи, директно самиот Aptos нема поврзано со кривични судски случаи, но еден од неговите најголеми venture capital фондови кои што му помогнале има. Зошто го велам ова? Ова е едно од оние црвени светла кои што мораме да ги истражиме кога финансираме во одреден проект. Односно, ако погледнеме кои се VC, Venture Capital Backers, односно оние кои што го започнале овој проект, кои што ги дале иницијалните 350 милиона, гледаме дека први се FTX и FTS Ventures, потоа имаме некој Jump, Tiger Global, Katy Hon, Multicoin Capital и Coinbase Ventures. Coinbase во ред, овие други искрено не ги не знам, но големиот проблем во целата оваа ситуација е ова. Aptos Labs добива 150 милиони основни фондови од FTX Ventures. Ова е пред само една година, кога истиот е така речено основан, и каде е овдека проблемот? Знаете и сами дека FTX моментално не постои и дека се тоа што се случува со FTX и сите оние проекти кои што ги има моментално на FTX се блокирани и замрзнати на она што успеале да го најдат на нивните сметки. Е сега, зошто го велам ова? Значи само да објасниме некои интересни работи. Прво и најбитно е тоа што, значи FTX по неговото пропаѓање, значи ова е портфолиото на FTX, последно што некој успеал да го запази на 9 декември 2022 година. Јас го проверив ова портфолио и не успеав да најдам нигде Aptos, но тоа е во FTX портфолиото, така, че ова е во самата менувачница. Проблемот е што го најдов на Alameda Research. Значи, оно што сакам да ја кажам е дека Alameda Research, знаете и сами дека правеа комингалинг на средства, каде што буквално од FTX се пракеше се на Alameda без никаква контрола, со тоа што овдека, за жал, значи, можеме да погледнеме, дека, само момент, ќе ви покажам каде се наоѓа, само да го најдам и јас повторно, Aptos. На 19-то место, Aptos, каде што имаме Invested Amount, значи, гледаме дека имаат инвестирано 75 милиона долара, со тоа што ова е само, каде што успеав да го најдам, значи, само во една од ставките. Не знаеме колку, значи, не знаеме колку имаат инвестирано и колку имаат држено од Aptos на самиот почеток, тоа е најголем проблем. Што значи дека кога имаме ситуација во која што вас главен бекер, значи главен финансиер ви FTX, тоа значи дека голем дел од токените е можно и да се во раците на FTX. И дополнително со unlocking, со unlocking schedule и да бида. Значи, сега ќе поразговараме малку повеќе околу тоа, че ова е првата црвена ствар која што, значи, морам да напоменам дека ова е проблем. Затоа што не знам колку има и колку ќе има во иднина, затоа што овие пат на некој начин доаѓаат на сметката на Alameda и на FTX, а знаете дека овие сметки понатаму ќе бидат искористени со цел да се подмират оние кои што се оштетени од ваквото комелинг, значи оно што си праќаат едни на други. Е сега, значи кога ќе погледнеме натаму, ќе влеземе во ситуација да објаснуваме малку повеќе за токеномија моментално. Би сакал да прво да објаснам за токеномија, за понатаму да можеме да разговараме како ова би било потенцијален проблем во однос на корелацијата со FTX. Значи, основната токеномија на Aptos е дека моментално немаме max supply, така да не знаеме дали понатаму планираат да минтаат повеќе токени. Имаме моментален supply кој што е 1 билион и 36 милиона. Каде е овдека проблемот? Вие имате само 200 милиона моментално во циркулација. Што значи дека оприлика уште 830 милиона треба да бидат пуштени во циркулација. Тоа значи дека ќе имаме голема инфлација во текот на наредните години, додека овие токени се пуштаат на пазар. Че вие имате само една петина од вкупната количина на токените кои што се уште не знаеме дали ќе бидат значи максимално, затоа што гледаме дека имаме стајано осмица, односно бескрајно, дека е голема веројатност дека и понатаму ќе се минтаат, односно ќе има одредена инфлација на минтање на токени, затоа што знаете дека POS и исто како и Ethereum постојано се минтаат токени со цел да се плаќаат нодовите за одржување на мрежата. Пред да продолжиме со токеномија, исто сакам да напоменам дека кога парав информации за нодовите, за жал не успеав да најдам освен оваа информација, нели колку ви е потребно, што ви е потребно и како исто да инсталирате, не можев да најдам вкупна количина на нодови, што е лошо, затоа што кога знаеме колку повеќе нодови има, но посигурна и подецентрализирана е мрежата, но за жал таква информација не успеав да најдам. Ако некој успее, ќе ве замолам споделете со нас. Е сега, следниот проблем кога веќе станува збор за токеномија и поврзано со FTX. Значи, овдека можеме да видиме дека оприлика 49% од токените се наменети за core contributors, кои што уствари представува FTX. Значи, не мора да биде FTX, овдека се повеќето, меѓу кои FTX, односно во сите овие, само да најдам кај беше, се извинувам овде, значи во сите овие VC backers, не само FTX, туку и останативе, имаат вкупно количество од 19%. Инвеститори се покасно, че core контрибутери се оние кои што се VC, venture capital на почеток. Инвеститори се оние кои што се, нели, првите што успеале да влезат во инвестирањето кога имало, да речем, ICO, initial coin offering. И фондацијата која што има 16,5. Проблем исто така представува тоа што вие имате 49% од вкупната количина на токените во рацете на core контрибутери, инвеститори и фондација. Тоа е премногу. Значи, вие имате пола од токените кои што ќе бидат буквално поседувани од неколку луѓе. Додека 51 треба биде направено, нели, за комјунити, со тоа што пак ќе напоменам, значи вие имате vesting schedule кој што практично не е ни почнал. Значи гледајте моментално vesting schedule, односно schedule на распоред на отклучување, каде што вие, значи до 2032 имате отклучување на токени за конечно да дојдеме до 1 билион, така. Како што можеме да видиме претходно, значи на практично секој месец има одредено отклучување на токени, што е многу, и гледаме дека буквално можеме да забележиме дека половина од токените се во рацете на инвеститори, фондација и core контрибутери. И пак ќе напоменам, ако core контрибутерите имаат 19%, голем дел од овие токени ќе завршат овде. Се разбираме. Што значи дека голем дел од овие токени како ќе се отклучуваат, верувам дека треба да бидат исплаќени на соодветни сметки на FTX и на Alameda, што значи дека како ќе бидат практично давани, така ќе бидат директно ликвидирани со цел да се вратат средства на луѓе кои што FTX и Alameda им должи. Така да ова е негативна работа која што морам да споменам со вас, нормално секој вас треба да одлучи што понатаму, но ова е битна работа која што сакам да споменам со вас. Значи нели, да имате идеја што понатаму во однос на дали ќе инвестирате или не. Во однос на токеномија исто така морам да признаам дека во однос на токените кои што се досега, значи зборуваме на овие 200 милиони кои што моментално се на пазар, гледаме дека имаме минимална значи централизација. Само фондацијата поседува 2,5 од вкупната количина, додека останатите се индивидуални, кои што имаме еден кој е 1,9, 1,14 и останатите не се ни 1%. Ова е одлично. Значи, од досегашната алокација гледаме дека имаме многу добра децентрализација, но тоа е од досегашната алокација, пак ќе напоменам. Вие имате ситуација во која што имате само 1/5 од вкупната количина на токени, која што е бесконечна, и дополнително да не забораваме дека 49% спаѓа на неколку ентитети. Тоа е проблем. Но, како што можеме да видиме, unlocking schedule-от го запавува ова затоа што они нема да може директно да направат дамп на пазарот, со оглед на фактот дека само одредена количина на токени постепено им се дава на располагање. Тоа е во однос на токеномијата, тип на блокчейн веќе објасниме POS, кажеме дека има посебни делови кои што се од Diem, кои што се уште се тајна. Колку е заликата на пазарот, тоа објасниме, колку е заликата која што поседува тимот, тоа го објасниме, децентрализација и тоа го објасниме. Само да видиме дали нешто сме пропуштиле, значи моментално некои големи вести не успеав да најдам. Таа е најголема за самиот Renfield и дополнително, кога веќе сме оприлика при крај на самото видео, би сакал да напоменам дека самиот Aptos исто така има и Петра, новченик кој што го користи, истиот може да го најдете на нивната основна страна, односно докога отидете во Products, Petra Wallet, значи тоа е оваа страна, каде што практично препорачува да го користите Petra Wallet-от за трансакции на Aptos, гледаме дека имаат очигледно и NFTs, и за крај нормално би сакал исто така да споменам дека имаат и свој, само да видам каде, да, Aptos Explorer во однос на сите апликации кои што моментално се развиваат на Aptos, вклучувајќи го Aptos како Layer 1, секоја Layer 1 солуција има свој Explorer, тоа е Aptos Explorer, кој што може да ги проверите сите трансакции кои што моментално се процесирани во блоковите на Aptos. Тоа е се што имаме да кажеме околу Aptos, пак ќе напоменам. Генерално гледано тоа каде се наоѓа во Layer 1 солуциите и нивните стремежи е доста добар, но ќе кажам дека најголема негативна работа која што најдовме за нив е нивната поврзана со FTX, која што верувам дека ќе ги боли, значи сигурно понатаму ќе се одрази на моменталната ситуација на Aptos, како и дополнително она што имаме многу мала количина која што е на пазарот од вкупната количина на токени, а тоа е само вкупна количина во моментов, дополнително имате max supply, односно кој што е не бесконечен, а кој што и понатаму ќе минта нови токени. Така да, за нас, ако мене ја прашувате, јас не би финансирал во Aptos, Aptos, со оглед на фактот дека ова навистина не ми се допаѓа, значи навистина не ми се допаѓа, вие имате уште 4/5 од овој токен кои што допрва ќе бидат пуштени на пазарот, што значи дека ваков тип на инфлација искрено не ми се допаѓа и од друга страна да не забораваме на фактот дека на вистина 49% од вкупната количина на токени да биде дадена на неколку ентитети е глупаво, но како и да е, секој одлучува за себе си, нормално не велам дека овој проект нема да има успех, посебно ако успеат во нивниот roadmap да ги стасаат Solana во однос на брзина на блокчейнот, тоа ќе биде сигурно супер. Знаете и сами дека секој следен bull market практично имаме нови шампиони, каде што моментално Aptos е очигледно еден од тие. И нормално тоа е се што имаме да кажеме за Aptos, како и секогаш. Се надевам дека ви се допадна ова видео. Уште еднаш ќе напоменам, значи ова е наш напор да направиме една дата база за поголемите криптопроекти, за сите оние кои што сакаат да започнат, да имаат барем некои основни познавања за овие проекти, што истите представуваат, како функционираат, вести околу истите и слично, а понатаму нормално уште еднаш ќе препорачаме дека овие истражувања мора да ги направите сами, значи ова не е комплетно истражување, нормално дека овие проекти постојано се менуваат, што значи дека има нови информации и поради тоа пак ќе напоменам, значи ова е само основа. Вие секогаш мора да направите соодветно истражување пред да одлучите дали да финансирате во нешто или не. На крајот од денот тоа се ваши пари и е многу, како да кажам, наивно да ги внесете во нешто само затоа што некој ви рекол. Значи мора да направите сопствено истражување. Тоа е поентата на каналот. ние се обидуваме да ви го дадеме знаењето, а вие понатаму треба истото да го користите, со цел да бидете соодветни инвеститори во ова, да речем, во целата оваа сфера. Уште еднаш ви благодарам за тоа што гледавте нашето видео како и секогаш. Единствена работа која што бараме од вас како и секогаш е доколку ви се допаднало. Споделете со оние кои сакаат да научат повеќе за криптосферата и како и секогаш лайк, шер, subscribe со цел да можеме да помогнеме на YouTube алгоритмот да го шерува, односно да го споделува нашето видео повеќе и да стигнеме до што повеќе македонци кои што ќе имаат познавање од криптосферата. Ви благодарам, имајте добар ден и се гледаме во следното видео. Поздрав од Крипто Гемиџија.